300 специализанти од вкупно 647 ќе бидат вработени до крајот на годината, а уште 300 ќе останат за следната, најави министерот за здравство Арбен Таравари. Нема да се чека новиот буџет за вработување на приватните специализанти и работниците со договор на дело во здравствените установи, со што Министерството за финансии се задолжува до декември 24-та да обезбеди дополнителни финансиски средства во износ од 38 милиони денари за вработување на првите 300 приватни специализанти. Само сега треба да поставиме критериуми и потоа да побараме кај има интерес во јавните здравствени установи и 300 други ќе останат за идната година. Најправин ќе се направи регистар, односно база со податоци од специализантите, потоа анализа за тоа каде најмногу недостигаат. И на крај истите ќе се вработуваат според утврдени критериуми. Околу критериумите е одлучено предност да имаат колегите кои што се четврта, петта и шеста година на специализација. Исто така критериум ќе биде видот на специализација и просекот. Со оние колеги кои што нема да се вработат сега во првите 300, значи ќе се продолжи следната година. Освен специализантите ќе се бара решение и за оние со договор на дело. Иако со години работат и дежураат исто како и оние што веќе имаат решение за вработување. На почетокот на годината Министерството изброи вкупно 1117 лица што со години работат со договор на дело во здравствените установи. Тогашниот министер за здравство Фатмир Меджити велеше дека ќе побрза да ги заврши сите постапки пред изборите за и тие да бидат трајно вработени. Но половина година подоцна за овие работници решенијата се уште само во најава. И како што најави и денес сегашниот министер, се очекува решение за овој медицински персонал до крајот на годината.